Огромна огнена стихија го проголтува Мариово. Пред два дена изгореа 15-тина куќи, штали и други помали објекти во селото Чаниште, а сега огнот се наближува до селото Крушевица. Екипи на ТППЕ Прилеп, Дирекцијата за заштита и спасување, доброволците од Друштвото Архангел од Битола, доброволци од Виница и од други градови, цела вечер се бореа лавовски со стихијата да не навлезе и во ова мариовско село. На терен се и четири пинцгауери, а се гаси и од воздух со хеликоптер. Ер-тракторите сѐ уште не се стартувани до овој момент. Линијата на фронтот е огромна и се протега на површина од околу 20-тина километри, поделена во два крака. Овој крак верувам дека ќе го изгасиме. Има три манастири, истите се обезбедени, делумно со контролиран оган, со правење на пресеки. Не постои опасност за овие три манастири кои што се наоѓаат овде. Рано утрово дојде полициски хеликоптер, повторно наместивме базен за вода. Монтажен базен од кој што хеликоптерот ќе полни вода, но тешко е на ова место употребата на хеликоптер, бидејќи на некои места тој со перките го распалува. Иако фрла вода, ефектот е обратен, затоа и веќе нема да го користам овде хеликоптерот. Ер-тракторите ќе почнат со дејство набрзо откако хеликоптерот ќе се тргне. Овој пожар во Мариово во моментов е најголемиот пожар оваа сезона во Македонија. Ситуацијата се менува од минута во минута поради силниот ветар. Опасноста за сите е голема, и за жителите и за оние кои што го гасат огнот. Значи, ветрот кој што е сега дувна, погледнете. Не принудува да се повлекуваме. За неколку секунди сѐ се смени. Од една релативно мирна атмосфера во овој брз напит на оган. Ќе мора да дејствуваме странично. Странично! Не иди пред огнен, све поназад, не иди пред огнен. Во моментов во Македонија активни се три пожари. Овој во Мариово, во општина Студеничани, како и во општина Македонски Брод, кај селата Видуш, Драгов Дол и Локвица.